За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите божиќна мисирка. Шампињоните ситно ги сечкаме. И чешнето лук ситно го сечкаме. Лентите сланина ги сечкаме на коцки. Ги ставаме во длабок сад. Макдоносот ситно го сечкаме и го додаваме во садот. Јајцата ги кршиме и во садот ставаме две јајца и две жолчки. Ги додаваме и сечканиот лук, меленото месо и сечканите шампињони. Нарасуваме зачинка А плус. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Потоа мисирката ја посолуваме. Ја полниме мисирката со фирот. Ја зацврстуваме мисирката со готварски конец и ја ставаме во тава за печење. Ја преливаме со сокот од брусница и со белото вино. Потоа ја попрскуваме со масло. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 2,5 часа на температура од 190 степени. Сувите смокви ги ставаме во тенџера. Ги преливаме со сосот од тавата за печење. Го ставаме тенџерето на оган. Го отстрануваме конецот и ја ставаме божиќната мисирка на чинија за сервирање. Од двете страни на мисирката ставаме кругови портокал. Врз нив ставаме гранчиња француски макдонос. Врз секој круг портокал ставаме по една смоква. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 3 часа. Добар апетит!